Благодарам, председателке. Почитувани колеги сонетници, денес пред нас се наоѓаат точки на дневен ред, што, како што можам да заприметам, се од најзначен карактер. Значи, ги слушаме двете страни, едните како локална, другите како централна власт, лутајки во процентите, реализациите, 30 години го пустошат овој град и забораваат на граѓаните, а тоа може да го констатира секој жител во Битоло. Секој на свој начин го лотира проблемот, а чудно е тоа што никој не понудил решение или понудил некое неадекватно. Ние како советничка група дадовме поддршка на многу иницијативи и барања од сите политички структури, што мислевме или се уште мислиме дека ќе бидат од голем придонес за градот и битолчани. Но, колеги советници, очигледно матрицата не се менува. Ова го кажувам дека се уште имаме проблеми нерешени кои се соочуваат граѓаните веќе долг период. Имаме предпријатија кои тонат во долгови, имаме училишта за санирање во руралните средини, а некои се уште се греат на дрва во 21 век. Имаме промена на директорски позиции за една година и други кои се теретат за злопотреба на нивната функција, затоа има надлежни органи кои ќе го докажува. Но она што им го пласирате на јавноста е вашата оправданост пред нив е само слика за замајување на граѓаните. Колеги, да ги подсетиме граѓаните и да ги разобличиме сите ветувања наназад. Ја видам краток, ние како помлади советници, може ја проследивме ситуацијата за веќе изминатиот период од година и пол. Значи, ќе почнеме, почитувани граѓани, од детското од Моралиште до Копанки, преку затворениот базен на Методија, па се до паркот во Нова Битола и градинката во Арама. Па се до мултифункционален спортски комплекс и новата противпожарна зграда. Ова ситуација моментално е фактичка, само на хартија. Не велам дека нема да се направат, а и да не се направат, граѓаните веќе се навикнати од благите. Само ако може да не викате, ве мола. Се извинувам. Стварно, викате, слушам. Колегата Корлевски спомна дека ВМРО, ДПМН и СДСМ биле пата-пата, односно 13-13. Запотоа колегата Георгиевски кажа, го корегира дека добиле 2000 гласа повеќе и затоа имаат градоначалник. Не знам, колеги советници од двете најголеми завојувани политички страни, овај е резултат 13-13 победнички. Ова не е ничија победа. Со оглед на резултатите што сте ги имале од предходните мандати, вие се тешите со некоја цифра од мандатите кои ги добивте, но знаете дека битолчани и пошироко граѓаните, односно, им го вртат грбот на оние партии кои ги злоупотребиле изминатите 30 години. Овој град заслужува многу повеќе, иако сме сите свесни за тоа. Денес, на ова седница, како што ги слушав сите колеги, актуелни се долговите кои колку затекнал, а никој од никого не побарал одговорност. Зошто е тоа така, мене се уште ме интересира, и исто и граѓаните ги интересира, веќе 30 години. Наместо да има препирање во Советот, треба се преземе одговорност од сите нас за тоа што е најдобро за овој град и да бараме одговорност како Совет од оние што го злопотребуваат, а такви се и многу поединци, фирми, предпријатија и други изрежирани сценарија. Околу лицата со интелектуална попреченост, сакам да спомнам, поради тоа што ние се декларираме како работничка партија, партија која сака да ги представува лицата со интелектуална попреченост и другите ранливи категории. Разговаравме со градоначалникот и имавме до локалната самуправа проект за Сдруженијето Порака за лица со интелектуална попреченост да се направи дневен центар, кој го нема во нашиот град, е од енормна потреба. Нема детално повторно да го образложам, но не знам каде е проблемот општината, што се уште не може да им обезбеди простор од 200 квадратни метри. Понатаму, ќе се сакам да кажам на граѓаните дека ова ние го имавме како ветување во кампањата и повторно ќе се залагаме, како и што се залагаме за другите проекти, ова е да биде приоритетен во наредната 2023. Благодарам.